Турново Брегавница и Пелистер Тетек се двојките кои го сочинуваат предпоследното коло од плейаутот. Брегавница може уште утре да го осигура и тоа како заслужениот обстанок во првата фудбалска лига. А за тоа да се случи, Брегавница треба да го совлада Турново, да одигра нерешено или пак да не загуби со повеќе од еден гол разлика. Сега сме на прагот на тоа да обезбедиме директен обстанок и сигурно ќе дадеме се од себе, ако можеме нова надпревар во Турново да завршиме таа работа. Ако неки ни остане над преварот со Пелистер да завршиме, тој е еден бод кој што ни е необходен за да обезбедиме директен обстанок. Ке одиме тамо да направиме резултат и тамо да го обезбедиме директниот обстанок во лигата. Како и во секое предходно коло, така и во ова, навивачите се максимално мотивирани и се подготвени да ги исполнат задачите зададени од својот стратег. Најбитно е да во екипо е феноменална атмосфера и утре сме спремни. Ке играмо максимално, ке ставимо срце на терен. Гачевски е еден од најспоменуваните фудбалски имиња во изминатиот период во Македонија. Благодарение на неговото одлично издание на голот на Штипскиот праволигаш. Скромниот Гачевски не криеше. Неговиот одличен резултат се должи на колективната игра на Брегалница, стратегот Костов и тренерот на голманите Митрев. Тој ова полусезона бранеше стварно многу добро и мислам дека и во наредната година, ако остане, и се надевам дека ќе остане да го продолжи договорот со ФК Брегалница и да одеме уште на поголем резултат. Од составот на Штипеник отсутствуваат дури четворица правотимци, и тоа Сашо Георевски, Горан Здравков, Душко Андонов и Никола Тонев. Но сепак, Брегалница во потешки ситуации, знаела да ги израдува своите навивачи. Надпреварот Брегалница ќе го одигра на гостински терен утре со почеток во 16:30, а во истиот термин во плейофот ќе се сретат Реново Работнички, Шкендија Металург Скопје и Силекс Вардар.